За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите шпагети со печурки во тесто. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Шампињоните ги сечкаме на листови. На покрупната страна од рендето го рендаме кашкавалот. Во тава за пржење на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Во тенџере на оган со зовриена вода додаваме масло. Додаваме зачинка Плус. Потоа ги ставаме шпагетите да се варат. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите шампињони. Во длабок сад го ставаме брашното. Додаваме 100 грама пудер. Посолуваме. Мешаме со рака. Постепено го додаваме млекото и ги месиме состојките додека добиеме средно тврдо тесто. Состојките во тавата ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Со раце го месиме тестото на набрашнета работна маса. Потоа го сечеме на половина. Со раце го месиме едниот дел и со сукалка развлекуваме кора. И од второто парче тесто со сукалка развлекуваме кора со помала големина. Откако шампињоните ќе се испржат, ја тргаме тавата од оган. Сварените шпагети ги истураме во цедалка. Исцедените шпагети ги ставаме во тенџере на оган со 50 грама загреан путер. Тркалезната тава за печење ја попрскуваме со масло, ја намрсуваме со четка. Во тавата ја ставаме првата кора, оставајќи ги краевите надвор од тавата. Ја попрскуваме кората со масло. Врз кората нанесуваме од шпагетите. Врз нив нанесуваме од шампињоните со кромид. Врз нив нанесуваме од ренданиот кашкавал. Потоа нанесуваме од шпагетите. Врз нив ставаме од шампињоните со кромид. Го нанесуваме преостанатиот рендан кашкавал. На крај ги нанесуваме преостанатите шпагети. Врз нив ја ставаме втората кора. Ги свиткуваме краевите на кората кон внатрешноста. Јајцето го кршиме и ја делиме жочката од белката. Во садот со жочката ја додаваме киселата павлака и малку вода. Мешаме со вилушка. Со четка со смесата ја премачкуваме кората. Потоа со чепкалка на повеќе места ја боцкаме кората. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 45 минути на температура од 190 степени. Сечеме едно парче. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70 минути.